Сета борба во светот во солидарност со народот на Палестина е само еден пример за тоа какво општество ќе гради работничката класа. А тоа е општество на солидарност, затоа што ако денеска дојдоа по палестинците, ако денеска во Палестина се случува геноцид, кој може да ни гарантира дека такво нешто нема да се случи било каде во светот? Затоа, ние мора јасно и гласно да кажеме, дали е можен мир на Блискиот Исток, дали е можен мир помеѓу израелците, односно помеѓу евреите и арапите. Да, можен. Можно е евреите и арапите да живеат во една држава, која што ќе биде вовед во Социјалистичка федерација на Блискиот Исток. Доста молчи власта! Македонија од 2020 година е членка на империјалистичкиот НАТО блок. Вазалството на Македонија се исплати со тоа што веќе од редовите на македонските социјалдемократи е избран новиот заменик генерален секретар на НАТО. Можеме да заклучиме дека НАТО во Македонија ги помири демохристијаните и социјалдемократите. Но ние не се помируваме. Не се помируваме со геноцидот, не се помируваме со тоа што гинат невини луѓе поради геополитички и геостратешки игри на империјалистите. Ние протестиравме против членството на Македонија во НАТО, протестираме и денес против овој воен сојуз.